И по 17 години од крвавиот настанка Карпалак, свежи и се уште болни се сеќавањата на прилепчани за тоа кобно 8 августовско утро во конфликтната 2001, кога градот на простумот загуби 10 бранители. Нивните семејства, пријателите, сограјаните, а особено мајките, и денес тагуваат за прерано загубените херои. Кога одиме кај лекарине, ни бара пари. Пари не бара, нема третираат. Нема викаат, тоа поминало сето старо, 17 години поминале, се забораиле. Јарно викам, вие сте забораиле, ама јас сум мајка, не можам да заборам никогаш. Дур да појдам кај него, нема да го заборам. За националниот координатор за македонските бранители во оваа влада, Стојанче Ангелов пак, кој се повикува на Законот за амнестија од 2008 година, масакрот кај Карпалак и виновниците за него веќе биле завршена приказна. Лузорно е било кој да очекува истрага, односно утврдување на некои конкретни моменти околу тоа кои се извршителите, иако е општо познато кои се извршителите на овој грозоморен чин. Но градот Херој не ги заборави своите бранители. На денот на нивната погибија со панихида и со венци и свежо цвеќе им оддаде достојна почит, а намерно или случајно при полагањето на венците, делегацијата на извршниот комитет на ВМРО ДПМН беше изоставена од најавата. Од локалната самоуправа се оправдаа дека бил направен ненамерен превид. Нека жртвата на овие херои пред 17 години не биде водилка во овие тешки моменти за македонската држава. Нивниот пример да го следиме во зачувувањето на државата и во носењето на правилните одлуки. Споменување на бранителите на Карпалак, кои ни покажуваат вистински пример за одбрана на татковината, на нејзиното име и на нејзиниот устав и за се што е свето во татковината. На 8 август 2001 кај местноста Карпалак кукавички од заседа беа убиени 10 прилепски бранители, а повеќе мина беа полесно или потешко ранети. Во конвојот кој утрината тргна од прилепската касарна Мирче Ацев имаше 118 резервисти. Како последица од преживеаните трауми, во меѓувреме починаа уште 50-тина. Државата се уште целосно ги нема остварено правата на преживеаните.